Почитувани, ми припадна честа, но и тешката задача да дадам краток осврт на ликот и делото на доктор Трајче Нешковски, кому годинава посткумно му се доделува плакетата Свети Наум Охридски во рамките на одбележувањето на Денот на Лекарската комора на Република Северна Македонија. Доктор Нешковски беше роден на 31 јули 1988 година. Својот кус животен век речиси целосно го посвети на професијата што ја одбра, ја сакаше и ја работеше со целото своје срце, секогаш ставајќи го пациентот на прво место и нималку не штедејки се себе си. Секоја генерација сима своја борба, секое време сима свој херој, така гласеше неговиот последен Facebook статус. Доктор Трајче е нашиот херој, херој на ова ново време. Беше многу одговорен и многу совесен, да ти е мерак да кажеш дека е лекар, што би рекле по старите. Лекар во вистинска смисла на зборот, како што доликува. Така за него ќе кажат сите кои го познава. Неуморен, жртва за сите, за еднаквост и за правда, болно искрен и бескрајно толерантен. Пред да се вработи во клиниката за пулмологија и алергологија во Скопје, работеше како матичен лекар во Гостивар, во приватна амбуланта. Иако работеше во Гостивар, живееше во Скопје. Во искрени колегијални разговори знаеше да каже: «Јас имам таква професија во која, кога некој бара нешто од мене, не смеам да не помогнам. Оти сум се заколнал», мислејќи на Хипократовата заклетва. Недоволната информираност и непознавањето на новиот вирус не само кај нас, туку и во цел свет, придонесе да се направи одреден степен на паника кај сите. Па затоа, за да си го заштити семејството, сопругата и ќерката, кој неизмерно ги сакаше, ги спрати во Гостивар, а тој остана во Скопје, за да ја исполнува секоја задача што ќе му беше доверена. И во најголемата нервоза, нему гласот му беше смирен. Борец за правичност и добрина, никогаш не се откажуваше од ништо и секогаш беше оптимист. Поголем другар од него ниту имало, ниту ќе има. Не знаеше да каже не на никого и помагаше на кој стигне, ама буквално. Беше навистина многу скромен, многу си ја почитуваше фамилијата и никогаш не ги забораваше своите корења. Немаше проблем со тоа да се каже од каде е и кој е. За него Гостивар беше најубав град во Македонија. Во него имаше невидена добрина и желба за помагање на луѓето, но исто така многу сакаше да се дружи. Не беше човек што може дома да се затвори сам и да одмара. За него одмор беше дружбата. Нашиот колега Трајче, мојот добар пријател, имаше срце големо колку сите нас заедно, а и топла, искрена насмевка, што би се рекло од милион долари. Јас му бев асистент по интерна медицина. Во првите чекори на пулмологија му бев постар колега, а дописник во ноќните саати, при одлуките за терапија, додека служеше низ ковид центрите. Разменувавме мислења за терапија од температурни листи, одевме на заеднички едукации, сакаше да учи. Денес, со оваа реч, се обидувам да исполнам, може би, едно од најтешките задачи за мене, пред себе, во име на колегите од клиниката за пулмологија и се разбира пред доктор Трајче Нешковски. Оти, просто се уште не прифаќам дека го нема меѓу нас. Се уште го чекам да задоцни на утрински стручен состанок. Со црвени очи и со телефон во рака. Па да седнеме, да си ги средиме мислите и да ја почнеме визитата. Секогаш се надевавме и верувавме дека ќе го најдеме најдоброто решение. Мотив и сила во тие неизвестни денови нам ни даваа писмата на благодарност на излекувани пациенти. Тој знаеше да напише: «Веќе не сме колеги, туку едно големо семејство, кое споделува работни обврски, разочарувања, но и убави моменти». Почитувани, човечкото тело е дар, а исто така обдарено со можност за дарување и себе дарување. Трајче не поттикна да се препрашаме секогаш кога сме застанати пред постелата на пациентот. Кво вадис? Прво, посакувам споменот за доктор Нешковски да ја зајакне вербата во лекарската професија. Секогаш кога во иднина некој ќе се посомнева во нејзината валидност и вредност. Второ, одбележување на овој ден,
и вниманието што на тој начин ќе се посветува на увидот во нашето работење да биде обезбедено со задоволство на секој пациент, без можност за какво било непочитување и навреда нанесена на нашата лекарска заклетва. На крајот, драго ми е што барем во еден сегмент бев дел од животот на доктор Трајче Нешковски. Драго ми е што секогаш ќе ги носам во себе убавите спомени за него. И се разбира, чувствувам болка. И така што времето поминато со него во професијата што и двајцата ја сакавме многу, ни траеше кратко. Според мене, доктор Трајче Нешковски имаше живот вреден за да се живее.